Во голем пожар изгоре пилана и столичара во Ново Село и складиште со градежни материјали во соседниот двор. Со часови противпожарните единици се бореле со огнената стихија во раните утрински часови. А гасењето било отежнато и поради теренот во кој требало време за да се пристапи до објектите. Од некогашната пилана во Ново Село останаа само ѕидови. Целиот објект заедно со материјалите и машините отиде во синоќишниот пожар. Во дворот на пиланата сѐ уште чади. Очевидци на пожарот имало малку, бидејќи објектот се наоѓа надвор од селото. Оние што го познавале објектот порано велат дека била огромна фабрика. Има огромна штета, негде над 100.000 евра има штета и повеќе. Што сѐ имаше во оваа работилница, во овој објект? Имаше машини за преработка на столове, за рамнење на даски, за такви работи. Така. А колку часа траел пожарот, нешто? Па, кажуваат дека од 3 сатот зафатен, па и уште не е сопрен. Гледаш, сега е 10 сат, колку, 11. Тоа е. Од противпожарната единица Струмица велат дека во гасењето учествувале четири противпожарни возила и 10 пожарникари спасители. Увидна екипа на СВР била на местото на настанот. Материјалната штета и причините за пожарот дополнително ќе се утврдуваат.